Здраво, здраво, мили драги мој, моментално се наоѓаме на 400 до 500 метри надморска висина и е поприлично да хладно, не, ама јас, знаете како сум со храбар, непокорен, неуплашлив дух, тоа ми беше зборот што го барав. Неуплашлив, не се плашам ја лесно, не се страшам ја лесно. И затоа денес сум дојден тука и да е ладно, и да вее, и да врне, и бура да коси. Јас на лице место таму кај што треба. А ние сме денес појдени и дојдени само со една цел да направиме прекрасна, па поубава не може. Најубава што може репортажа за село Велјуса. Одма ви откривам. Селото Велјуса, знаете зошто е интересно било? Интересно е поради неколку работи. Прво, затоа што кој ќе погледнете во позадината, ќе видите старата камбанарија или ова е нова камбанарија или останата камбанарија, меѓутоа според архитектурата што можем да видиме од византиско време, во согласно со манастирот Елеуса кој што се наоѓа над селото. Не за джабе таму е застаната стрелка да некако 5 до 12, не е заради друго, затоа што токму сега е дојдено времето да се направи, нема кога појќе. 5 до 12 е веќе. 12 е веќе касно. Значи, времето е дојдено за да направи репортажата село Велјуса и јас затоа дојдов тука. Доколку сакате да знаете нешто, е веќе ви кажам една информација две. Има 1900 жители кои што се организирани во околу 250 до 300 доматинства, функционираат беспрекорно и мене ми се од овој момент па натаму посебно мили и драги се наоѓаат во Струмичкиот регион и се подопшина Струмица. Меѓутоа, зошто ми се посебно мили и драги? Затоа што во текот на репортажата ќе дознаете дека манастирот се вика Елеуса, значи поведение во пресвета, поведение на пресвета Мајка Богородица, односно воведение во пресвета Мајка Богородица, а црквата што е доле е успение на пресвета Мајка Богородица. Нормално мора да повикам пријател, па што не можам ја да ги памтам сите работи, нели? И сега Елеуса значи милостива. Милостива Мајка Богородица. А луѓето што живеат во селото Велјуса, од Елеуса некако со трансформација дошло до Велјуса. Значи, луѓето милостиви. Абе, вакви мили, убави, драги, фини. За сите нишени, со сите нишени. И јас викам, доаѓаме и ја започнеме репортажата за село Велјуса, да ги откриеме сите работи што треба. Фатиме за манастирот, за земјоделието, за овчарите, за столарите, за сите оние кои што работат и функционираат во селото. Токму така. Ме знаете ја како сум, имам договорно со говорници, све е спремно, се е средено, не чека и не да чекаме 5 до 12, току веднаш почнуваме во акција. А вие, ако мислите дека се шегувам, свртете ама се погледот. Ете, село Велјуса не очекува. По мене и започнувам. Здраво, здраво! Повторно заедно, мили драги авантуристи. Овој пат ви ветувам прекрасна и неверојатна авантура, бидејќи патувањето што следи мене ме остава без зборови. Има неколку причини, мои авантуристи, за тоа. Прво, манастирот во Велјуса, со својата историја, величественост, грациозност и значење, пленува и не остава никого рамнодушен. Второ, информациите за и околу селото се толку многу, што малку се три емисии за да се раскаже приказната за село Велјуса. И трето, луѓето, народот во селото, пријатни, фини, љубезни, искрени и со еден збор повеќе од пријателски расположени. Се надевам дека сте подготвени, бидејќи кој нема да ја гледа оваа репортажа, сигурно ќе му биде криво. Thank you.
мили драги мои, знаете вие дека кога се започнува репортажа за некое село, посебно кога започнува. Првиот од репортажата, веднаш разговараме со она личност која што е најкомпетентна и најспремна за да ни ги одговори сите оние прашања кои што нас не интересираат, вас не интересираат, мене ме интересира кога ќе дојдеме во некое село и за кој што се распрашуваме. Знаеш ли што има, како има? Па ја не се распрашувам, ја не правам такви работи. Туку јас си обезбедувам соговорници и ги прашуваме за сите работи и дознаваме во прво лице одма се што се случува. Бидејќи сме во село Велјуса, како најпредставителен од сите луѓе и председател на местна заедница, Бранко Мавров, мој соговорник кој што ќе ни каже се оно што нас не интересира. Зар не? Добар ден. Добар ден. Јас сум Бранко Мавров, председател на местна заедница село Велјуса. Така. Тоа го кажа веќе за тебе. Кажи ми вака се село Велјуса. Од каде селото го добило името? Селото го добило името од самата нашиот манастир Елеуса, по него нашите сограѓани што се населиле во него и почна да се вика село Велјуса. И сега Елеуса има ли некакво значење, и односно Велјуса какво значење? Елеуса има многу големо значење, што по манастирот Елеуса значи милослива Богородица. И целото село милостиво за сите граѓани. Значи сите вие милостиви. Да. О, мили, они убави. Колку жители, колку домаќинства во селото? Во селото имаме 500 куки, така. Со 1900 до 2000 жители. Така. Од кои сме сите христијани. Така. Значи немаме веќе население. Православно население сме. Се православно население. Така. Во однос на тоа 1900-2000 куќи, 500 домаќ, односно 500 домаќинства, 1900-2000 жители. Дали селото, гледајќи го вака, можеме да кажеме дека е одзбиен тим, меѓутоа дали е поделено на мали, има ли горно, долно, средно, лево, десно? Значи уште од средниот век селото било делено на 5 мали. Од кои 4-те мали са христијане, едната мала била турска мала. Се уште има турци? Немаме турци, не, значи тоа е иселено. Иселено и сега мала се вика турска мала. И имаме чешма што тече со природна вода, турска чешма се вика. Така. Било најгусто населено турци. Така. Сега нема. Нема веќе. Тоа е се биле 68-70 куки турци. Сите се селени во Измир и таму има Велјушка мала. Во Измир? Во Измир. Во Турција. Во Измир Велјушка мала. Во однос на река, дали има река во село Велјуса, што помина ни село? Ни селото големи реки немаме. Имаме 4 извора, што се на, сите над селото. Едниот извор е веќе Матица, што е приклучен во селскиот водовод. Аха. Другиот Црвенец, таму каде што се валуваат сите богојавленија. Третиот е извор, исто за се користат за стока и за наводнување низ до по целото. Во однос на тоа село Велјуса, кажаме дека има 2000 жители, 500 домаќинства, меѓутоа во падините на која планина сме, бидејќи еве како што гледаме, овде се наоѓаме под падините на планината Смрдеш, сега викана Еленица. Еленица. Значи се на која надморска висина? Сега се наоѓаме на надморска висина околу 400 метри, а Еленица е на 900 метри надморска висина. Ова место каде што се наоѓаме, какво значење имало во минатото? Бидејќи ми спомна дека тука било доста атрактивно место порано, значи, особено за полицајцу. На самото место каде што стоиме ние, сега се наоѓаме на место викано Амбарто. Значи на тоа место пред 5 години селскиот курир по наредба. Пред 5 години. До пред 5 години. Сега веќе излеваме со известувања и тоа по продавницата. Иначе пред 5 години излеваше селскиот курир Пандуро што и викаше од овде на граѓаните дека вече има селска конференција. Граѓани, селани, денес у селото се снима с Томче, мое село, кој сак нека дојде. Така ли? Да, да. Така некако. Така некако. Ворет, ако кажеме дека село Велјуса е убаво интересно село, кој му се соседни села? Соседни села, источно имаме Ангелци, така? Јужно имаме село Вадоча, Свети манастирот Свети Леонти, така? И северно имаме Седларци. Така. Селото на најблиско до кој град, односно колку е оддалечено од најблискиот град? Ние се наоѓаме под општина Струмица, така? Значи град Струмица, што се наоѓаме на 9 километра оддалечен, поврзен сме со асфалтен пат Струмица Велјуса. Така.
74-та година. Инфраструктура ни селото пат има. Инфраструктурата су благодарение на општината, значи така. Имаме асфалтирано скоро сите, неам околу 4 км асфалтни улици. Ажи ги се, 5, ајде, кој се договараме, 5 речи, 5, пофали го градоначелник, нека се радува малце, нека му црве на тушите. Не, треба да ги мереме на чекор, може да се и 5 км. Иначе има уште една-две улици неасфалтирани, што и тие ќе бидат сега. Со канализацијата, значи оваа година веќе имаме, се работа канализацијата, на пола веќе ископано селото, значи се постават. Се... Значи вие живеете градски живот, горе-доле. Па кажи си, полаградски. Значи так. Сите су, сме изгледаме од Струмица, сите одам во Струмица на работа. Так. Сите од Велјус идете во Струмица на работа? Струмица. Так. А која правиме мовет за градски живот, има ли интернет? Имаме всичко, да сме прашам се, а дали имаме пошта, имаме амбуланта. Амбуланта, имаме школа, име. Забар. Имавме забор, немаме сега забор. Значи, школа имате основно подрачно? Централно основно училище имаме, до 9 одделение. Како се вика? Гоце Делчев. Кога сме веќе кај централното училище, тоа значи од прво до 9 децата следат таму настава? Да, неме значи онлайн настава, тука нашите деца редовно ти имаме. Со физичко присуство? Да, спортска сала, со се. Со се. Во однос на Велјуса, еве, бидејќи некако го доживувам како ради манастирот, ради сите убави работи што тука се, некако како духовен некаков центар, нешто како многу убаво. Позиционирано место кое што зрачи со некака посебна убавина. Има ли нешто што може да се каже со еден збор? Со кое што може да се опишат селаните од село Велјуса, како што, например, ако речеме кочани оризари, одресен со јаболки, некаков таков синоним, кој што може да се искористи за Велјуса. Синоним во Велјуса е сега со Цреши. Цреши вербата, значи, која ќе почнеме од 1. мај, па се до 20. јуни, имаме најголем капацитет на, и најквалитетна цреша. Цреши? Цреши. Овие што се стават за науши? На ушиња. Што се крхат? Да. Значи имаме разни сорти на семиња сега. Охридската цреша? Охридска црна имаме и бурлота кусапашка. Тука? Тука. О, па ако ќе почне берба на цреши, тука сум на јадење. Јас сум кој ќе се качам на цреша заборана со симном. Па сигурно од Велјус се излеват по 200 тона цреши за сезон. Браво. Секоја чест, браво. Тоа во последниот период? Последните 10 години. Супер. И целото население сега исклучиво повеќе заради велјушкиот ветер, така. Значи немаме ние пластеници, исклучиво се занимават со наотворено. Така. И повеќе овоштарство, лозарство, тие се, тука сме, значи. Супер. Мене ми останува да продолжам, да ти заблагодарам прво, Бранко. Ви заблагодарам за и на вас, што живеете. Добродојдени во нашето село. Ние сме добродојдени секој пат и ќе дадеме пак. Ти благодарам што дојде време за да може да поразговараме малку, да споделиме информации поврзани со село Велјуса и на кој начин живеат велјусани во селото и да доживееме од прва рака информации што е тоа да се биде на еден ден велјушанин. Додуше јас ќе ви кажам информација две за мене, дека јас си добив пасош и привремено или ќе го префрлиме тоа од привремено на постојано жителство тука во селото, но и да ќе се договориме подоцна, вие останете таму кај што сте, бидејќи продолжуваме со откривање на село Велјуса, идеме горе на Бачило, затоа што таму не чека Тони, да дознаеме информација две на кој начин се чуваат овци, козиња и се останато во селото. Бидете така. Мили драги мои, продолжуваме со откривање на село Велјуса и не ќе биде целосно откривање тоа првиот дел, доколку не поразговараме со човек кој што се занимава со одгледување на стока, поврзано со земјоделието и што е тоа што се случува на тој план во село Велјуса. За таа цел со мене, како соговорник, го имам Тони Крстев, еден од луѓето кои што интензивно се занимаваат со одгледување на овци, меѓутоа, како што може да видите, не се само овци, има и козиња нешто, и ќе ни каже информација две. Што е тоа што се случува и колку луѓе чуваат овци, кози и крупен ситен добиток во село Велјуса. Добар ден. Добар ден.
Тони, кажи ми прво колку време се занимаваш со одгледување на овци, кози? Многу одамна. Од малечок? Да, да. Имаш од претходно искуство од твоите, значи чувале, да, па ти да, само... Да, да. Од дедо ми, татко ми, остаја такво. Многу одамна. Так. Може ли да ми кажеш, еве, како информација, дали имаш во село Велјуса, колку во моменто фамилии чуваат крупен добиток, значи крави, овци, кози, и дали има свиње, и мабето во кој обем? За крупен добиток чуваат уста двојца, а по тројци чуваме. Така. Овци, да, и кози. Двојце овци имат и еден кози чува. Колку на цело село може да се каже дека има грла овци, грла кози? Околу 200 овци има и околу 100 кози имат. Ти колку имаш во твоето стадо, бидејќи ти е мешан и овци и кози? Имам 70 овци и 55-60 кози имам. Во однос на млекото кое што го добивате од овците, правите само сирење или има каде и да се даде млекото? Не, само сирење го правам. Само сирење? Да, имам пласма за сиренето. Так. Син. И сега, мабетов, селаните тука што ти се комши, што ти се пријатели, да, вика, Тони има убаво сирење, идеме ке него, зијаме стално, ги снабдуваш ли од село? Или мабетов е... Не. Не. Кој му треба, иде од мен, си зима, ги снабдува. Цело село? И кој му треба да се зима? Одо село тука, од друго село, слушнале, убаво сирење има. Сирење од сегде носам, Радове из Валандово, сегде имам. Пиерава таму имам, порачки сегде имам. Так, так, така, тоа го да се слушна. Да. Дали имаш наследници во оваа работа? Дали има некој што твоите дечиња или мабетов? Не сум осе. А, не си, уште Да. Ајде тогаш да напел одма да го дадеме или да те носиме Ратае. Ратае, знаеш како ми викаа таму? Вика, ние имаме, Ергени вика, до 40 години му даваме шанса, вика, он сам да се жени. После тоа, вика, село го жени. Да. Ајде, за совокаво стадо, кој е тој? Кој е таа невеста ми што неке вокаво стадо да земе тука дечиња да роди, да чува на природа? На... Колку сме? 400-500 метри надморска висина? Да, да, да. Так. Еве, значи, еден апел. Тони, кажи збор да убави, значи, тука ќе пречекам домаќинката, се да знае да сука, бакарден да прави. И другото се на Тони работа. Да. Шега да на страна, се надам не ми замираш. Во однос на стадото, успеваш сам да целото го обслужиш, да кога треба замолзење или ти треба помош? Не, со брат ми двојци сме, не. Помош не ми треба. Тоа е брат ти, Владо? Брат ми, брат. Заедно со брат ти. Да. Во однос на волната, дали има пласман каде се продава, каде се носи? Волната пред... Да, откупава сега, тие две години не откупуват. Ја откупуваат, нели, волната, а сега, поред таа кризата, не се откупува и оно. И шо прави да со волната? Стоа ми дома. Стоа. Да. Нема тоа некој да земе навретено, да сврте, да направи, да... Тоа време помина. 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 Ја би ти кажал да почнеш ти да учиш како се плете тоа све, да не остане тоа джемпери, мембри, нешто се... Нешто! Не, да, да се искористи. Млајте сега нема... Или да се најде невеста некоја што ќе се научи. Кажи ми, како ти се плановите за воиднина? Како се гледаш себе си? Ќе го прошири стадото? Размислиш да земеш да го прошириш во однос на кози, во однос на овци? Колку, како? Не се просирава. Како имам услови, така ќе се просирава, нели? Се моле, да. На овци и на кози. Ќе видам сега. Колку ти е планот? Па на стотина. 100-100? Да. Зависи од плана. Супер, тоа е убаво. Какви сорти на кози имаш и какви, од која сорта на овци? Овците, овце полки и алпенки има полки кози, нели? И овце полки овци. Так, редовно се менува тоа крвта за да... Да. Така. Тони, јас ти благодарам што оди време, што ги задржаме козите и овците за да поседат со нас, да не бидат во позадина статисти, додека ние го правиме муабет да ти разговорат. Ти посакувам искрено следниот пат кој ќе сидиме да биде тоа што го посакуваш. Прво, невеста, дечиња, и после 100 кози, 100 овци, па тоа да се плете, да се шие, да се онаде, да се прави, да биде секако што треба и кој ќе се видиме. Обавезно, нели? Сука на пита, бакардан. Овчо сирење со сите нишани. Барка дан за мајстро.
Мајстор за Бакардан? Ќе провериме тоа. Сите се фалат, ја Муабетов. Готово, договорено. Ти благодарам тој уште еднаш. Биди ми поздравен. Убав ден да имате, убаво се поминете на паша. Убаво да спомен туку се алто. Благодарам. Се гледаме следна прилика за убаво зарно само. Проблем. Секој добро, пријатно. Моментално се наоѓаме во работилницата на Славе Даутов, еден од луѓето кои што во село Велјуса се занимаваат со нешто што е интересно, продуктивно, конструктивно и што значи создавање, креирање од ништо нешто. Има свој бизнис, формирано своја компанија со која што работи, предпоставам дека тоа е единствената екзистенција која, преку која што обезбедувате екзистенција за цело семејство. Да. Добар ден. Добар ден. Колку време работите со... го имате вашиот бизнис, односно вашата компанија, колку време функционира во рамките на село Велјуса? Па од 97-8 година. 20 и некој год. Дали село Велјуса, затоа што во ваша непосредна близина, односно вашата компанија се наоѓа во самиот атар на селото, вие некако како бенефит или како недостаток затоа што се наоѓате во близина селска средина? Има и бенефит и недостаток. Бенефит што е... Интересира многу што е недостаток. Недостаток е што Велјуса е слепо црево, не е пролазно место. Ние сакате да биде као на Изволте некаде, као на Чаршија. Затоа имаме изложба у салонче у Струмица. И таму ги пласираме нашите производи. Добро. Од друга страна, малку сме на страна, не плакаме кирија, тука е по-чист воздух и така. Ти земеш кој треба репроматериал да набавиш, викаш, отидов е у набавка на репроматериал. И замина на кај таму. Ние далеко сме од гужвите. Репроматериалот ти го чудат у шума. Така нека, да. Цело време тазе. Се шегувам. Прво, какви производи се произведуваат тука кај вас во работилница? Од што до што? Или колку типови на различни производи има? Прво, како почнавме, работевме се што се работи од дрво. Корнизи беа популярни кога почнав првите години. Скали правевме, мебел порачка, детски кревечиња и се. Так. Сега, последните десетина години, може 15, сега сме специализирани за, што? За производство на маси исклучиво, трапезарски и клуб маси. Добро. Работиме и на мало, и на големо, и така. Тоа значи овие што се масички за пиење кафе, чај? Да, и тоа го имаме. Што би му препорачал сега на некој што не гледа и вика и јас сакам ваков бизнес да почнам? Со што треба да почне? Што е потребниот минимум за да може да почне, за да вади квалитет? Прво треба малку знаење, за почеток. Добро, никој не се роди. Учен човек, учи додека е жив. Добро, добро. Така, кои машини му треба? Се еден брихтер? Се зависи што ќе се работи. Пример за, производство на столици, има други машини. За производство на прозори, еве таа машина има специјални ножеви. Мора да има таа машина, таа се вика комбинирка. Нашата машина е триоперациона. Горе е абриктор, бургија има и доле дихце вика што се пушта, што ги прави дрвото што го прави по дебелина иста. Така. Точна дебелина сит да бидат. Ова таму е шлајферица. Таму е ова како се вика? Ова се вика столна фреза. Па за столови? Не за столови, се вика, како е стол, како стол е плотната. Так. Она таму исто фреза, копир фреза се вика. Горе е ножот, од горе доваѓа, повек на таа е ножот доле, затоа се вика столна фреза. Так. Кратерица треба, ова е дребонг, таму имам бансек, шлајферица. Самата работа ќе ти каже што треба. Се зависи што ќе работиш. Да.
Што е минимумот што би требало да го има? Сите овие? Најдобро да ги има сите, ако сакаш. Еве, ние да решиме, може да направиме што сакаме. Кошто ги имаме скоро сите машини. Сега има понови тие автоматски машини, што се? И со колкава инвестиција би успел да ги земе сите машини? Слушај, јас ги земам уште кога беа марки. Не, сега правим увет за сега, со колкава инвестиција би било потребно за да инвестира, за да започне вако бизнес? Треба едно 40.000 евро треба. Да се зема по-квалитетна машина, да се почне. Так. Да. За по-едноставни машини, не збориме за комбинирки машини, автоматски машини што ги викат. CNC машини се викат, автоматски, компјутерски. Ама за почеток, по-добро да почне вака со поединични машини. Еве таа машина има, например, и 5 операциона. Ама на неа еден до двајца може да работи. Не може 5 операции не може да се работи. Тоа ми е зборот. Додека тие што се... Операции на срце таму не може да се прави? Не на срце. Може на рака ако не внимаваш. Да. Зависи за шо, колку ќе инвестираш од тоа. Ништо, јас сега би те поканил на една струмичка жолта, пошто од твојата реколта. Па само треба малце на расстојање на дистанца, како што треба, нели, по процедура, и да го завршиме разговорот. А воедно и сите оние кои што се заинтересирани да отворат ако бизнес, што е? Само 30-40.000 на страна и голема желба. Желба постои. Така? Најважна желба постои. Следен пат кој ќе те видам, да биде проширено ово и да имаш работна сила и повеќе луѓе кои што ќе ти помагаат, и да биде секако што треба, да си идеме зубов зарно. Да видиме сега реколтата каква е. Лутова. Полека ги запознавте селаните од село Велјуса, дознавте информации за селото, за прв пат може би се виде низ објективот на камерата, може би не, дека тука овците и козите, Тони и Владо, браќата ги ранат со пуканки. Едноставно можевте да го осетите финиот и пријатен дух на селаните од село Велјуса. Бранко, председателот на местната заедница, сподели со нас информација за местото каде го снимаме разговорот со него, дека од таму селаните се свикувале на собир, на состанок, на црква, за добро или за лошо. Неверојатно е тоа што селото постои од пред повеќе од 1000 години. Во себе има историја која тек допрва треба да се раскаже. Гледајте не за некој ден, репортажата продолжува на неверојатен начин. Со еден мечкин скок, не дека ја личам на некакво животно, да не се разбереме погрешно, значи него мораше да го потребам таа техника на скокање тука, за да може да ви се обратам, а тоа во позадина што го видовте, од каде што се напи вода, не е дека Томче иде на секаде низ Македонија и пие вода кај што ќе сретне, не е тоа точно. Работата е што се наоѓам на местото Црвеница, кое што се вика, и ова е една од многу битните и важни точки во село Велјуса. Зошто, ќе кажете? Сеја ќе ви објаснам, почекајте, одма се брзате. Значи, на ова место тука, на Водици, се случува фрлање на крстот.
Значи, тука се фрлаат сите оние доброволци кои што сакаат да го најдат крстот. И сега во оваа плитка вода се надевам дека многу брзо се решава ситуацијата и дека се добива и после тоа сите му честитаат, браво, алал, да ти го носат на рамења, ако си минува долу село, му дават бакрата, пита зелник и гоблен, предпоставам дека добива. Не знам како иде ситуацијата, да не ме држите сега за збор, може да е поинако. Што е битно и интересно за Црвеница? Прво, ова е извор или место каде што извира вода, која што прво е топла, второ е питка и третата работа што е многу интересна е дека тука сите оние монахини кои што доаѓаат во манастирот Елуиса. Елеуса. Така е. Ете, која нема да знаеш, ќе те коригираат и ќе кажеш точно. Елеуса, кој што доаѓаат, а не се крстени, доаѓа, според информациите што ги добив, митрополитот Наум Струмички и он ги крштева во ова место тука. Па сега вие видите колку е битно и важно и од каква, од какво значење е за селаните од село Велјуса, за монасите што се во близина на ово место, а инаку Црвеница се наоѓа на некој 50 до 100 метри над манастирот Елеуса. Ова беше само колку да ве запознам со дел од информациите кои што ги дознав позади камера и да ви ги презентирам, а инаку другите информации ги слушнавате сега. Првиот дел од репортажата на село Велјуса, толку. Вие може сакате уште повеќе, може ви останало кафе и викате се што да правам со кафето, ќе го шмркнете на брзинка и како што викаше Владо, ќе направам бакрадан, две раки, едно кафе и посута право во планината да ги пасам овците козите, нели? Вие ако немате овци и кози, фатите се нешто за работа. Одете и жлипете прас, направете зелник или издробете малце по домаќинката, нека исука нешто. Во секој случај бидете корисни денес. Нели? Ја ве поздравам и во среда искористите го денот за да отидете на Facebook, моја село со Томче да кликнете на лайк, а во четвртак искористите го денот па храно по сабајле, седам и гледам моја село со Томче. Нели? Се гледам ние четвртак со вториот дел од репортажата.